Предлог на закон за изменување и дополнување на законот за бирото за развој на образование, прво читање. Me tension e filloi punën Komisioni Kuvendor për Arsim, Shkencë dhe Sport. Kur kryetarja e Komisionit Jacqueline Lazarevska filloi me rendin e ditës, deputetët e VMRO dëpëmënes ju afruan fortorës duke e penguar që të vazhdoj. Për shkak të mos marveshjeve të deputetëve të opozitës dhe kryetarës e Komisionit, u dha një orë pauzë. Deputetja e VMRO dëpëmënes Vlagica Lazovska tha se të fillosh me rendin e ditës pa u miratuar i njëti është shkelje rregullorës. Pohojnë se edhe pse komisioni ka filluar me punë që nga 17 qershori, rendi ditës ende nuk është miratuar, sepse ato kanë pasur vërejtje procedurale, që është e lidhur me konceptin e ri në arsimin fillor. Do dhe këtë trajeshe komisijeta, od 17 maj, i nësite produlgjetoci, prateničkata grupa në VMRO DPMN, imaše proceduralni забелешки. И останавме на тоа, на процедурални забелешки. На списокот има уште многу колеги кои што се немаат процедурално изјаснето. Што направи денеска председателката? Започна со дневен ред, а дневниот ред на комисијата не е усвоен. Тврди дека е усвоен, ние во меѓувреме бараме снимка и, и велиме дека не е усвоен дневниот ред, значи грубо прекршување на деловникот во собранието. Пор си пас кретаре са комисионите Жаклина Лазаревска, ренди дитос ош вотуар ме 8 вота пър на сеансен ме 17 чершор 2021, прандај вазддојн ме пун, ндрса штој се ВМРО ДПМНЕ е трегој пърсари фитурене сајте вртет. Со своето срамно и дрско однесување, денеска повторно ја блокираа постапката за донесување на предлог законот за наставници и стручни соработници во основното и средното образование. ВМРО ДПМН се уште спречува над 27.000 наставници и стручни соработници да земаат повисоки плати. ВМРО ДПМН денеска спречи трансформација на работниот однос на над 4.700 вработени во училиштата, кои со години работат, а не можат да го регулираат работниот однос, бидејќи предаваат во повеќе училишта или предаваат изборни предмети. Në rendin e ditës janë dy pika, propozim ligje për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për mësimdhënësit dhe bashkëpunëtorët profesional në shkollat filore dhe të mesme, dhe propozim ligje për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për byron për zhvillim të arsimit, të dyja në lexim të parë.